погледнеме кога се објавени курански зборови, ова може да свати човек само оној кој има на вистина дома вистинска жена и човек кој има дома вистински пекол. Човек кој има вистинска жена дома, тој има вистински дженет на дунја. Човек кој има лоша жена, тој има вистински пекол или джехеннем на дунја пред джехеннем на ахирет. Во хадис кој го бележи имам Тирмизи хадис хасен, добар хадис, вели Сеубан еден асхаб, вели лемма незелет, кога се објавени Аллахови зборови, биде Аллахови зборови во Куран, والذين يكنزون الذهب والفضه ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب اليم. Они кои натрупуваат злато и сребро. И тоа е во крв на човек. И во крв на човек е да натрупува. الذي جمع مالا وعدد به الله وكرم. И човекот бере пари и има мерак да го брои. Тоа не може никој да го негира. Значи, да човек 80 години седна на нога во гроб и пак мерак ме парите да ги има, да ги брои. И да се горде во сметка на банка имам толку или така натаму. Кога се објавени овие зборови, оние кои натрупуваат злато и сребро и не го делат на Аллов пат, навести им, навести, значи пренеси им, кажи им, извести ги, соопшти им, болна казна. Болна казна. Асхабите рекоа, кога би знаеле, види вака, кога би знаеле кое е најголемо богатство, па за да го стекнеме. Види се, кое е најголемо богатство да го стекнеме? Што мислат луѓето, мислат богатство што е? Пари мислат. Не, вала, не е пари богатство. Богатство е мирен дух. Богатство е ирлија жена. Богатство е послушни деца. Богатство е да имаш здравје. Богатство е да имаш умав комшија. Тие се големи богатства кои човек не ги знае. Дека богатство е да имаш здравје и нема поголемо богатство. Богатство е да имаш ирлија жена и деца и комшија и пријатели. Али ја вели богатство е риско да ти биде во твоето родно место. Богатство е рискот, снабдувањето, издршката, екзистенцијата да ти биде во родно место. Во твоја земја кај што си роден, зошто првпат си го примил овој воздух, кај да одиш ти, секој друг воздух за тебе горчи. Ама воздухот кога првпат твојата плуча го примила, тука ти е најсладко. Кај да одиш? Секаде ќе бидеш горбетчија, секаде ќе бидеш тужинец, а само во тоа место кај што си роден, тоа те привлекува. Е сега, асхабите, муј кад на пејгамбер салаллаху алейхи ва салем, лео алимна ејул мали хайр, фанектанизуху. Кога би знаеле кој е најголемо богатство, па да го стекнеме. Види, асхабите, не викате дека богатство е злато и сребро. Злато и сребро е богатство кое може да ти биде најголем душман. Како и дете што може да ти биде најголем душман. И жена може да ти биде најголем душман. Кога би знаеле кое е најдобро богатство, да го стекнеме. Што ќе да стекнеме? Да го присвоиме, да го имаме. И тогаш што рече Пејгамбер Селем? Рече Пејгамбер Селем, ефдалуху. Ој се зборови на Пејгамбер. Салаллаху алейхи ва селем. Вика ефдалуху. Кое е највредно богатство? Слушай сега. Ако сакаш Пејгамбера, и ако следиш на Пејгамбер Селем, и сакаш да бидеш проживен во негово друштво на судниот ден, кое е најголемо богатство според Пејгамбера? Салаллаху алейхи ва селем. Ефдалуху. Три работи. Прво. Лисанун закирун. Најголемо богатство да имаш влажен јазик со спомнување на Аллах. Влегуваш во џамија, бисмилла ва салату ва салам расулилла. Аллах ме фтах лија ваба рахметика. Во име на Аллах, салават и салам на пегамар, Аллах отвори ми ги вратните на твојата милост. Излегуваш од џамија, алхамдулилла, Аллахуме инни асалука мин фадлик. Одиш попат, гледаш, сонце, ла илаха илаллах. Можна Аллах. Сакаш да правиш на греф, само се сечаваш. Аллах ме гледа. Ова е зикр. Не е зикр никако наш. Соло, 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 соло. Тоа не е зикр. Зикр е која ќе бидат вклучени три работи. Срце, јазик и свест. А само уста. Соло, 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 соло. Тоа не е зикр. Значи, лисанун, закирун. Јазик кој го сешава на Аллах. Јазик кој постојано го слави на Аллах, Аза во Джелле. Јазик кој е влажен. Не влажен од луѓе. Оне вака, тој така, тој вамо, тој тамо. Не ти роден да бидеш надзорник на луѓе.
и инспектор на луѓе, ти ќе одговараш за себе и за својот јазик. Тоа е прво богатство. Второ богатство, вели Пејгамбер Селем, калбун шакирун. Второ богатство, да имаш срце благодарно. Видиш човек, еден човек му даде големо богатство на ден. Може да сакаш 1000. Рече, да те прашам овој сега, дали шам сиромавиот или скромниот. Вели, извини, да те прашам едно, пред да ми дадеш. Ово што ќе ми дадеш, дали во твоја душа ќе осетиш намалување на богатство? Прочо, нормално. Рече, немам потреба, врати го назад. Зошто? Бидејќи ти зависиш за тоа и срцето ти е врзано за тоа. Човек кога е благодарен, вели шејх Мухамед Мутавели Шарави, бев кај сиромав човек, кога одиш по скали кај негово кучата, се тресеш на која степеница, на која скала да газнеш, ќе паднеш. Ама лицето негово весело. Бев кај човек крал, во дворот ставено се, меѓутоа лицето темно. Зошто? Проблем со жена, со деца. И трето најголемо богатство, вели Пејгамбер Селем, во заузето муъмине, то инуху ала имани. Жена верничка, која ќе помага во верските работи. Дима жена, а Ирлија, побожна, добра, која ќе ти помага и во дунјалучки работи, и во ахиретски работи. Е, ова е богатство. Богатство јазик, срце и Ирлија жена.